Блесокот на десеткратниот шампион на Македонија во велосипедизам, европските дострели на боречкиот клуб Спартак, најдобрите години на кошарката, ракометот, гимнастиката и слично, се потврда дека на овие простори се раѓаат и израснуваат вонсериски спортски таленти. Меѓутоа, како по правило, сѐ се тоа поединечни блесоци кои кратко траат и потоа паѓаат во заборав. Како да се нема стратегија за долгорочни успеси во континуитет, кои самите по себе се гаранција дека резултатите ќе ги минат границите на државата и ќе одекнат во Европа. Во крајниот источен дел на државата Кочани има мощне добра геостратешка позиција, која околу себе опфаќа општини и населени места во кои можат да се изградат здрави и талентирани спортисти за високи дострели. Таквата поставеност ни приближно не е искористена, затоа што на тој план не се размислува и инвестира долгорочно, туку само додека се жнеат краткорочни успеси. Кога градот би имал спортски комплекси според европски стандарди кои би се надополнувале со термалната вода и погодностите на околните планини, заедно со стручната работа, би се создал еден непресушен извор на таленти. Тоа ќе ја зголеми профитабилноста на спортот, што ќе отвори нови бизнис перспективи. Вака останува поединци само да кукаат за некои минати времиња, не барајќи ги вратат, што во основа е залажување, бидејќи реалноста е сосема поинаква. Поради сето тоа, за поздравување се иницијативите на поедини тренери и спортски работници за отворање школи за ракомет, одбојка, атлетика и други спортови, кои со тек на времето ќе ги дадат очекуваните резултати.